Еден загинат косовски полицаец и тројца загинати од вооружената група. Ова е епилогот од настаните кои се случија токму пред година дена во Бањска на северот на Косово, кој оставија длабока трага и на онака кревките односи на Косово и Србија. За вооружениот напад во Бањска пред година дена, како и за актуелната безбедносна состојба на северот на Косово, но и генерално, ексклузивно за ТРТ Балкан, говореше министерот за внатрешни работи на Косово, Джелал Светла. Тај моменат, тај дан, ја исто време био и пуно бола, али исто тако и пуно поноса, јер полиција Косова е победила над терористичком групом која е била и бројно веќа и више наоружана и имале и боље позиције, а само захвалјујући снажној воли и професионалности наших полицајаца, данас имамо потпуно другачију ситуацију, где имамо владавину права и мир на ова делу територија Република Косово. Сега во Бањска состојбата е мирна, но со граѓаните со кои разговаравме, а кои одбија да говорат пред камерите, вела дека нивниот живот е отежнат. За настаните во Бањска, специјалното обвинителство на Косово покрена обвинение против 45 лица. Меѓу нив е и Милан Радојчич, означен како организатор и учесник во настаните. По нападот во Бањска нема диалог на високо ниво помеѓу Косово и Србија. Останува енигма дали и како односите на овие две земји ќе добијат на нов развој кој ќе води кон своевидно можно решение на отворените прашања.